Od včera v Okočani je otvoren nepoznatiot salon za obavi na siluete koji nudi izvondrevni tretman i uslugi za porižnjot pol. За прв пат во Кочани ке може да се користат овие услуги кои на вистини биа потребни на дамите од нашиот град. Силуете ке работи секој работен ден и ке ги нуди следниве третмани и услуги. Започнавме прво со третманите за слабење, масажи, третмани за лице. Например, од третманите за слабење можам да споменам некои од најдобрите апарати што се сега хит во светот. Криолиполиза, липоласер, триполарна радиофреквенција, гипсени бермуди, третмани со алги и уште многу други третмани. Третмани за лице нудиме како Skin Master, мезотерапија, без игла, радиофреквенција. Брендот Силуете се проширува на секаде во државата, а во Кочани се наоѓа на улицата Павлина Велјанова без број во новата зграда на последен кат.